Железничките станици се секојдневни места, но тие исто така се тивки двигатели на тоа како растат градовите, како луѓето се движат и како дизајнираме за одржливост. Во ова видео ќе ги разгледаме помалку познатите и изненадувачки факти за железничките станици. Првите железнички станици не беа символи на одржливост. Тие беа дел од индустриското ткиво изградени брзо, често низ работнички квартови, но тоа со времето се промени. Раните станици беа дизајнирани да ги контролираат толпата и класите. Викторијанските станици често имаа одделени чекалници за различни социјални слоеви. Архитектурата сама по себе се користеше за создавање социјален поредок со распоред, знаци и бариери што ги водат патниците според статусот или типот на билет. Некои станици, како лондонската Падингтон, 1854, имаа посебни влезови и перони за богатите. Првите јавни железнички станици се појавија во 30-тите години на 19 век не само како транспортни јазли, туку и како споменици на машинската ера. Архитектите позајмуваа од класичните форми, столбови, куполи, величественост. Тие беа проекти за граѓанска гордост, но индустријски џверови што испуштаа чад во градскиот воздух и го пресекуваа квартот. Во модерната ера некои станици ја рециклираат сопствената отпадна вода. Во Берлин постои подземен систем за рециклирање на сивата вода која чисти водата од чешмите и тоалетите за повторна употреба при плакнење и чистење. Сепак, постои тензија помеѓу одржливоста и социјалната вклученост. Многу модерни станици им даваат предност на малопродажбата и надзорот наместо на одморот и еднаквоста. Акустичниот дизајн станува с поважен приоритет за одржливост. Многу нови станици, како оние на Крашоел во Лондон, користат акустични панели и подови кои апсорбираат звук за да го намалат стресот од амбиенталниот шум. Истражувањата покажуваат врска меѓу високо ниво на бучава во транспортните средини и зголемен пулс, анксиозност и намалена концентрација особено важни за млади корисници и невродивергентни патници. Потрошувачката на енергија во станиците варира многу во зависност од дизајнот. Постарите станици со отворени структури губат значајна топлина во зима и прегреваат во лето, некои користат 3 или 5 пати повеќе енергија по патник од новите, пасивно дизајнирани. Примери како виенскиот главен Воксал или Ешгилеминс беа редизајнирани да користат пасивна вентилација и природна светлина, со што се намалуваат оперативните трошоци за енергија на долг рок. Системите за ориентирање во станиците често се градат врз основа на бихевиорална психологија и студии за движење на очите. Хоризонталните знаци, на дидови или на висина на глава, се многу поефикасни од знаците на таванот за непознати патници. Линиите во боја, како во Токио или во Париз, докажано го намалуваат стресот кај корисниците што не го зборуваат локалниот јазик или кај невродивергентни патници. Големите станици заработуваат повеќе од закуп отколку од возни билети. Во хабови како Токио, Париз Гард Ноар или Лондон Кингс Крос, најголемиот дел од приходите од станиците доаѓа од изнајмување на малопродажни простории, а не од продажба на билети. Ова доведе до феноменот што го нарекуваат гмолификација на јавниот транспорт, каде што станиците се управуваат повеќе како трговски центри отколку како јавни простори. Најфреквентната станица во Европа не е таа што ја очекувате. Не е во Лондон, Берлин или Мадрид. Таа е Париз Гард Ноар со повеќе од 700.000 патници дневно. Тоа е повеќе од дневниот промет на повеќето меѓународни аеродроми, но сепак често не е доволно финансирана и е критикувана за својата застарена инфраструктура. Железничките станици се клучен дел од тоа како градовите се движат, поврзуваат и развиваат. Истражете повеќе модели на еколошки инфраструктури и едукативни ресурси на inokits.eu.